дали имало оружје во колата. Значи имало, така? Да. Ама тоа не е кривично дело. Не е ни прекршено. Тоа дури не е ни прекршично дело. Бидејќи според член 31 од Законот за оружје вели дека подносење на оружје во смисла на овој закон се сметаат сите начини на носење на оружје што е подготвено за употреба од страна на неговиот имател, освен пренесување на оружјето. Од она што го знам според законските одредби и од она што можев да го слушнам од разни извори, иако немаме чиста слика до крај, има многу проблематични моменти во постапката и на полицијата. Добро, ако го земеме здраво за готово тоа што го збореше министерот Панча Тошковски, тој вели Фуркан Салиу ги удирал полицајците по нозе. Тоа мене ме подсетува на оној наратив кој што го имаше СДСМ кога се затвараше Ајден, дека новинарките од Ајден биле удирани по нози и затоа не се гледало дека биле физички нападнати од полицајците. Зашто ВМРО ДПМН се користи со методите, со наративите, и вие го сами го спомнавте тој дел судирањето по нозе, кој што ги користеше тогаш шарената револуција, кој што ги користеше СДСМ, наративи кои што едноставно не и прилегаат на партијата. Дополнително, уште едно подпрашање имам у целава работа. Панча Тошковски тврди дека има снимки од тоа како Фуркан нападнал полицајци. Добро. Вие да сте министер, технички, во МВР. Било како министер. Да, министер да сте. Министер да сте. И да имате таква снимка, која што докажува дека вие сте невин, условно кажемо, на ситуацијата, нема ли да ја објавите веднаш? Видете, логично е да се објави, бидејќи тука не се работи за некој доказен материјал кој ќе наштети на понатамошната истрага, и тоа го расчистуваме веднаш, но има една друга работа која да се врати до вербата едноставно кај МВР. Во МВР. Во МВР, да. Друга работа сакам да напоменам. Бидејќи јас тоа што успеав да го видам во некои секвенци на некои други луѓе кои снимале, пообјавувале по социјалните мрежи, таму можевме да видиме присуство на единица за специјални намени. Тие единици не се ангажираат без одобрение на министерот, како и хеликоптерската единица. Тоа се исти ранг на единици кои со исклучива наредба на министерот се одобрува нивен ангажман при јавни настани со голем ризик за нарушување на јавен ред и мир. Тоа се единици за сузбивање на поголеми нарушувања на јавен ред и мир, или четата за јавен ред и мир исто така, која може дополнително да се ангажира. Сега, на сите спортски настани, на сите настани воопшто, како што се протести, кај што постои зголемен ризик од нарушување на јавен ред и мир, полицијата употребува 2 до 3 камери, кои го следат настанот од повеќе агли. Значи, не е возможно, сакам да кажам, да полицијата нема документирано дека новинарот вршел напад врз полициски службеници. Да. Па и да е тоа удар со нога ниско долу да не се гледа, и да е тоа, не знам, прикошкање, обид за да кажеме, хипотетички убод со игла или нешто, значи си има, полицијата си снима и знаете, тоа е всушност полициска тактика. И јас сега ме малку наведувате на тоа да кажам и некои други работи во тој дел, зошто воопшто дошло до овој тепачка на фудбалскиот натпревар. Затоа што не го обезбедувала настана значи, доволно полиција. Требале уште во старт навивачките групи да бидат одвоени, кордон да има помеѓу нив, кордон да има од теренот кон навивачите и се снима целиот настан, не се снима фудбалската утакмица. Фудбалската утакмица ќе си ја пренесува МТВ да кажеме, нели, ако не се занимава со анкети во меѓувреме, нели. Се снима публиката. И штом се забележи некој дека прави проблеми, се фокусира на него камерата, го снима, влегува внатре ако е близу некаде до кордонот, влегува внатре екипа, го извлекува и го приведува лицето за да не предизвика понатамошни проблеми. Значи, тоа се начини на функционирање. Ако веќе дојде до пробој на кордонот, се уфрлуваат резервни полициски сили и се завршува работата. Луѓе со ознака дека е новинар не се чепкаат. Дополнително... Тој кажал. Не, и бил препознат од полицајците на лице место. Не, бил препознат од началникот кој што го замолил да ги смири тензиите бил препознат од началникот кој што ја водел операцијата тој ден. Командувал со единиците, го замолил Фуркан, бидејќи го знаел како новинар, да ги смири страстите помеѓу двете групи за да не дојде до тепачка.
Фуркан отишол, ги смирувал. И едните и другите ги смирил. Надвор се случил инцидент. Се степале надвор од Се утакмицата. степале надвор. Почнале да апсат некои од децата. Значи И тука пак има мислам дека полицијата за во тие што постапката сакаат да Александар бидат, грешка. за тие што сакаат сега овдека уприказнава да стават етнички контекст, детето кое што било апсено со примена на сила, мислам дека било и македонец бил. Фуркан го снимал начинот на апсење, бидејќи имало насилство. И му се пуштиле да го апсат и него, демек трни го телефонот ваму таму, он им кажал јас сум новинар, на работа снимам. Имам право да снимам. Има право да снима. Така. Бидејќи е јавен простор и јавен настан. И нормално трнале да му земаат телефонот. Овој одбил да им го даде телефонот и тука полуги ја гледав снимката од како го апсат, ја имам кај него, ќе објави вечерва мислам. Полуги му ставаат со колено на врат со такви работи, овој Тоа вика е- трни се, значи сите тие салтанати ги има на снимката, не ќе ми ја да ги Тоа е да ги веќе во кажувам, доменот ќе си на- ги објави Фуркан кај него. Но гледам некој еден наратив се ствара, носел пиштол со себе, Латас сега, реков не ќе да зборам за Латас, ама ми кажаат сега, лажел, значи си го каља името да лаже во корист на Панче Тошковски, да си има кариера, нема потреба да лаже. Треба да ги прибере сите факти За и жал. докази ако е новинар, во вистинска смисла. Значи, пиштолот не е најден кај него. Пиштолот согласно записникот е најден расклопен со одвоен оквир во ранец во гепек на кола. Ранец чување на оружје дома и во кола е де факто исто. И Тоа колата не се разграничува, се вели во не е на не, јавен само да им забрането, е на објаснам за јавен овие што простор. треба да им цртаме. Домата и колата се приватна собственост која што согласно уставот се неприкосновени. Значи приватната собственост е неприкосновена. Во кола можеш да го носиш, Неповредивост на расклопен. дом и други простори. Да. Тврдо. Дома можеш да го носиш како сакаш, у кола можеш да го носиш како сакаш, ама у суштина расклопен. Не смееш да го носиш на јавен простор, на јавни настани, се знае што е јавен простор. Во установи. По установи така. И сега приказните носел шаржер пунт со 30 куршуми, значи пиштол со 30 куршуми, Не постои таква нешто. постои автоматски се вика оние, нели? Шкорпион. Шкорпиони. Или М63. Овој не е шкорпион, овој е глок. Узи. Значи лажат, сушат. За да ја прикријат глупоста што ја направиле, Направиле уште поголем. направиле уште поголема глупост. Се нема кој да им се потпише на записникот, не може да го процесуираат. Они во нај Они може да го процесираат и без подпис, ќе викат одби да се подпише. Ама не ме кој одби да се потпише. Записник- Полициските службеници нека да го потпишат. тоа е Тие веќе што друго. го вршеле претресот. Тоа е веќе друго. Не, знаете како, Александар, сега малку отидовме на една друга тема, тоа се вика претрес на дом и други простори. Нели тоа е според уставот неприкосновено? Чекај, еве ДДБ прашува наполнет или не наполнет, ти да фокусираш. Не наполнет, ти кажав, расклопен. Како може да е расклопет, а наполнет? Ако е извадена рамката, значи, знаете како? Еве, јас предпоставував дека ќе има вакви прашања вечерва, па малку погледав во законот за оружје кој е изменет. Што е дополнително, извини, Андонов, ќе те прекинам. Што е Да. дополнително тука проблематично? Согласно закон за, сега ќе ги прочитам, ќе ги читам, ќе ги цитирам. Согласно закон за правилник и начин за вршење на полициски работи, сега ќе прочитам како треба. Вели преглед или претрес на определени објекти, простории на државни органи и институции што вршат јавни услуги и други правни лица и увид во нивна документација. Значи, полициски службеник во присуство на член 48 во присуство на одговорно лице врши во присуство на одговорно лице. Значи ако е во правно лице, тогаш е директор, подписник, не знам, собственик. Така, или физичко лице, Или физичко собственик на да, врши дом. преглед или претрес на определени објекти, простории на државни органи, институции што вршат властување и други и така натаму. Има член 11, односно 11 глава член 50.
сопирање, легитимирање, преглед или претрес на лица, превозни средства и багаж. Член 50, полицискиот службеник врши сопирање, легитимирање, преглед или претрес на лице, превозно средство и багаж кој лицето го носи со себе кога е тоа неопходно заради пронаоѓање на предмети погодни за напад или само повредување, или кога постојат основи на сомневање дека кај нив ќе се пронајдат траги на кривично дело или предмети што може да послужат како доказ во соодветна постапка. При сопирање полицискиот службеник ги врши потребните действија во време кое е нужно и неопходно за завршување на проверките. Полицискиот службеник врши преглед на лице со увид и проверка на облеката и обувките. Полицискиот службеник врши преглед на превозни средства, со визуелна проверка на сите отворени и затворени простори и места во превозното средство и багажот кој се превезува. Значи, полицискиот службеник може да го прегледа вашето возило и багаж само во ваше присуство и не смее да чепка. Значи тој не чепка. Вие отварате... Он ви вика, наредба ви да, отвори гепек. Отвори таму кај гумата што ти е резервна. Трни ја гумата, извади тоа, отвори го ранецот, дај да видам што има ранецот, така натаму. Ако види предмет на кривично дело, тогаш може да реагира. Ако го види предметот на кривично дело. А Фуркан не присуствувал кога го прегледувале? Односно, само да дочитам. Пред член 50, пред отпочнување на вршење на преглед на превозно средство и багаж, полицискиот службеник го повикува лицето кој го управува превозното средство да овозможи увид во одделни негови делови или во багажот кој го носи заради откривање на предмети кои беа загрозиле безбедноста, на предмети со кои се сторени кривични дела или за лица за кои распишана потребница при што лицето кој го управува превозно средство присуствува на прегледот, а патниците од превозно средство кој се прегледува може да бидат оддалечени заедно со багажот или без него. При извршување на преглед на превозно средство, полицискиот службеник ги прегледува сите места каде постои можност да се пронајдат предмети и траги кои се во врска со сторено кривично дело или со него сторит дел. Преглед, значи полицајецот заедно со вас оди и ви кажува отвори тоа, дај да видам ова, отвори тоа, покажи ми го ова и така натаму. Тој не чепка. На крајот член 54. Да не го читам цел член 54. За извршен претрес на лице, превозно средство или багаж. Значи збориме сега за претрес. Друга дефиниција. За извршен претрес на лице, превозно средство или багаж, полицискиот службеник составува записник кој покрај податоците од став 1 на овој член содржи податоци за издадена судска наредба за претрес и за сведоците присутни при вршење на претресот. Записникот од став 2 на овој член го пишува лицето над кој извршен претресот, односно лицето кој управува со превозно средство или собственикот на багажот, присутните сведоци како полицискиот службеник кој раководел со претресот. Да бидам појасен. Претрес на лице, дом, друг објект во приватна собственост, возило или било што не се прави без издадена судска наредба на барање на јавен обвинител. А јавниот обвинител добива барање пак од полицијата. Значи полицијата вика имаме основи за сомнение дека тоа лице може да превезува тоа и тоа во неговиот багаж, бараме претрес. Јавниот обвинител одобрува, праќа до судот. Судот одобрува претрес. Таа судска наредба дава на полицијата. И со таа судска наредба полицијата е должна да го најде тоа лице да му изврши претрес. Врз основа на таа судска наредба, која што има архивски број, заведен број, така натаму и така натаму. Значи претрес не се прави како што ќе му прдне на Панче Тошковски или на тој некој си таму полицаец. Што е уште потрагично. При вршењето, при апсењето на Фуркан, му испаднале клучевите од джеб, како што кажа. Му ги земале клучевите, значи бесправно, без да го известат, без да му ги побараат. Значи тие му ги украле клучевите, фактички, го апсиле, го однеле и отпосле го отвориле неговото возило. Полицијата значи се однесувала, полицајците се однесувале као лопови. Отпосле му ја отвараат колата без негово присуство, без негова согласност да ја отворат, без судска наредба ја отвараат и го пронаоѓаат ранецот со... Сега имате прашање сигурно дали имало оружје во колата. Значи имало, така? Да. Ама тоа не е кривично дело.
Не е ни Тоа прекршено. не е ни прекршечно дело. Бидејќи според член 31 од Законот за оружје вели дека подносење на оружје во смисла на овој закон се сметаат сите начини на носење на оружје што е подготвено за употреба од страна на неговиот имател, освен пренесување на оружјето. И потоа имаме тоа е во алинеја 1. Па има 2, 3, 4, 5, 6, вика алинеја. Под јавно место, во смисла на овој закон, се смета место на кое слободен пристап имаат неопределен број лица без какви и да било услови. Улица, плоштад, патиште, излетнички места, пристаништа, аеродроми, железнички станици, автобуски станици, чекални, угостителски, трговски објекти и занаетчиски дуќани и слично или под одредени услови објекти во кои се сместени собранието, владата и така натаму, односно јавни установи. И во алинеја 7 вика под јавно место во смисла на овој закон нема да се смета место кое е достапно на поглед од јавно место. Како? Балкон, тараса, дворна површина, столбиште, како и превозни средства во собственост на граѓани, стрелишта и терени за вежбање и ловишта во ловна сезона. Ова последното. Значи, Тоа е алинеја 7, член 31 од Законот забрането за... е носење на огнено оружје на јавен простор и на јавни места. Така? И се точно наведени кои се јавни места. Кои се јавни места? Кои се? Сега да се вратиме назад, значи. Да. Тоа е алинеја 6 беше од член 31 од Законот за оружје од 22 година. Под јавно место во смисла на овој закон се смета место на кое слободен пристап имаат неопределен број лица без какви да било услови. Добро. Како што се улица, за приватно или нејавно плоштад место? и така натаму. Нејавно И место. сега вика во смисла под јавно место, во смисла на овој закон, нема да се смета место кое е достапно со поглед од јавно место, како што се балкон, тераса, дворна површина, И возило. столбиште, како и превозно средство во собственост на граѓани, стрелишта и терени за вежбање и ловишта во ловна Ова е сезона. така, ова е од закон за оружје. Од Закон за оружје Кој од член? 7 месец 22 година, член 31, алинеја 6 и 7. Е така. Значи, согласно закон за оружје, пиштол и оружје не смее да се носи на јавно место, но може во нејавно место, во приватно место, меѓу кои што спаѓа и возило. превозно средство. Нормално има услови како тоа треба да се чува на тоа нејавно место, значи Не не е уочено претходните. не е мислам утврдено и тоа, не сум сигурен. Значи, затоа што може вика, да го носи во возило со изваден оквир. Имаш претходно членовите кај што викаат како треба да ги носиш. Еве што вика, член 30. Не е дозволено носење на оружје во смисла на член 24 од законот, како и имитација на оружје кое видно не се разликува од оружје на начин на кој ќе ги вознемирува граѓаните или на начин на кој оружјето ќе биде јасно видливо. Ова има многу врска со вознемирување на граѓаните. Како нарушување на јавен ред и мир. Значи, не може секој да носи оружје. Се знае кој јавно носи оружје отворено. Војскава кога е на терен или во касарна кога извршува задачи, или полициски службеници или лица кои извршуваат обезбедување на одредени објекти или транспорт на пари и така натаму. Да. Значи, Дури и за ловџиите кои се на ловно место не е забрането да носи оружје. да. И тука нема многу проблем Значи- дали носи само ловно или носи и полуавтоматско оружје како што е пиштолот. Бидејќи тоа се категории на оружје, тоа Да. е Б категорија оружје. Да. Со И за дозвола. сите оружје, значи тоа сакам исто да го напоменам, не постои дозвола за носење, туку само дозвола За за оружје, поседување. еве како изгледа дозвола за оружје, така се вика. Да. Ни Но за тама таа е за поседување. поседување само. Таа е една. Една е сега Само поседување. дозвола за оружје, толку Толку, нема да, ни поседување да. ни носење, затоа што во законот е регулирано како се носи оружје И кој и сме? кој поседува оружје, затоа што поседувањето на оружје е предвидено за правни лица, не за физички. Бидејќи правното лице може да го даде оружјето на користење на обезбедување свое и му издава потврда за носење на оружје на работно место. Додека
по закон за внатрешни работи се регулирано оружјето кое ја го носат полициските службеници. Ајде се вратиме на тажна пресконференција. Чек, само да го дообјасниме ова. Бидејќи се фаќаат сега за оружјето. Затоа што немаат што друго да кажат. Во случај Фуркан да го носел на себе оружјето, склопено На видно место, и полицијата да го забележала. Полицијата со вооружено лице има посебна постапка. има посебна постапка. Не постапува на начин на кој што постапи. Постапува под силна закана, вади оружје, го вперува кон тој што го носи оружјето, му наредува да легне, да ги испружи рацете и да не мрда. И да ги расшири нозете. Значи, тоа е посебна постапка при приведување на лице кое носи огнено оружје. Не се апси на ист начин лице кое што носи оружје и лице кое што не носи оружје. Значи, ако они виделе дека има оружје и наводно заради тоа го апселе, они веројатно би испукале и предупредувачки во воздух. При таа гужва... Не мора да значи, ама ама при е таа многу гужва- опасно во нарушување на јавен ред и мир да видите лице со огнено оружје при себе, сигурно полицијата другачие ќе реагира.